Денес нашите клиенти со покана беа повикани заради констатирање на прекршок и ни беше сообщено дека полицијата констатирала повеќе прекршоци во сите денови на одржувањето на протестите на Шарената револуција и дека постои сомневање дека е ишкртана и триумфалната капија и дека е тоа културно-историски споменик и најверојатно ќе има кривична постапка. Морам да го пофалам командирот на полициската станица Веко, од причина што е правник и ги разбира работите, им беше укажано по законот за јавна чистота дека никогаш нашите клиенти не биле сопрени од униформиран полициски службеник, дека нивните цивилки не вредат ништо според законот, иако не е легитимирано од униформиран полициски службеник или комунален инспектор, прекршокот не е констатиран. Полицијата тоа го разбра, платните налози не ги издаде, а ни беше сообщено понатаму дека, ние ги побаравме доказите, дека доказите им се фотографии. Кога ги побаравме фотографиите, ни беше кажано дека не можат, што е точно, да ги користат како докази, ова сакам сите да го знаат, затоа што наредба за посебни истражни мерки за вакви кривични дела нема, ниту може да добијат, а она што го снима полицијата не е валиден доказ затоа што е неовластено снимање. На полицијата и беше укажано дека доколку ги примени фотографиите како докази, ќе им поднесеме кривични пријави за злоупотреба на службена положба против министерот, директорот, командирот на полициската станица и инспекторите. Најверојатно тоа нема да го направат, едноставно се разделивме без никаков записник и затоа и ги пофаливме. Ете, тоа е тоа. Не за кривичното дело не смеат да ги пристават? Не. Нормално дека не смеат. Таму дури пред судки се докажуваме дали се тие фотографии и снимки валидни, односно, како они викаат, крпено, сечено, лепено. Овде не е крпено, сечено, лепено, овде не постојат затоа што не ги направило, ако ги направил некој кој што е овластен да ги направи, со наредба. И многу побитна работа. Не може да ни докаже дека на тоа место, во тоа време е таа фотографија направена. А прекршишни пријави има? Нема прекршишни пријави, не се издадени ни платни налози. И дали може до иднина да издадат посебни наредба за посебни истражни за ваку... за кривично дело уништување на културно наследство? Не, се знае, тоа се за тешки кривични дела, а посебно е она што прашувате, триумфалната капија е нов објект. Настрана тоа? Не, настрана тоа, тоа што се води, не можеме да прифатиме дека некој референче донело одлука дека е тоа културно-историски споменик. Класификација за културно-историски споменици е строга и точно се знае како се носи. А ако дојде до судска постапка, ќе мораме и тоа да го проверим.